Да ви направам компарација за квалификацијата на делото на Бобан Илич, кој што не случајно, затоа што немал каде да оди, губи малиот Алмир, туку тоа беше неговата намера, тоа се гледа јасно во видеоснимките. И да не сакав да го поставувам вечерва прашањето, денес на судското рочиште во Куманово, прифатено е вештачењето на експерти со неважечки лиценци. Значи, тоа денес е потврдено. Од друга страна, убиецот на Фросина, младиот човек кој што ја прегази студентката Фросина, неговата казна се намалува од 6 на 3 години. Изјавата на незиниот татко е стварно трогателна и кажува многу дека ние стануваме див запад и дека треба секој да си ја преземе правдата во своите раце. Прашањето ми е кога вистински реформи? Еден дел зависат од поединечниот однос на учесниците или акторите во правосудниот систем. Реформите во правосудството, јас ќе кажам, еве што се однесуваат на судството, не на обвинителството. Има две цели. Првата цел е да ги отклониме сите услови по основа на кои или аргументи можеа политичари да разрешат судии. Нема веќе, не постојат. Сите се отклонети, 24 основи беа. Не постојат. Тоа значи независни судии кои што нема да зависат повеќе од политиката. Вториот дел на аргументите е транспарентноста во постапките. За да може свесноста, граѓанскиот призвук, реакцијата, не само на родителите и на семејството, на сите нас граѓаните, да бидеме сериозен коректив. И тоа ќе го направиме. Во делот на реформите тоа ќе се случи. Ама кој слуша? Кој одговара на тоа одговор? Се согласувам, ама не може очекувате премиерот да го смени односот на секој поединец. Не. Така? Не. Затоа има второстепени инстанци, затоа има и третостепени инстанци во државата, има и меѓународни. Инстанца од 6 го нам, ја намали казната на 3 години. И жалбата мора да постои. Јас сум политичар. Политичарите не треба да навлеват длабински во коментар на судските одлуки. Ако сакаме прво да имаме владење на правото, сите политичари треба да се воздржаме од коментар на судските пресуди. Секако, и ние сме на крајот граѓани и можеме да реагираме глобално без да навлегуваме. Но јас верувам дека мораме да работиме на промена на нашата свест, одговорност, транспарентност, отчетност,